Се зголемува бројот на заболени од грип во Велес. Минатата недела Центарот за јавно здравје регистрирал 40 ново заболени. Граѓаните да внимаваат на хигиената, храната која ја конзумираат, да проветруваат почесто и да не престојуваат во затворен простор во поголеми групи. Ова се најнеопходните превентивни мерки за кои советуваат епидемиолозите. Високо ниво на лична хигиена во смисла на што почесто миење на рацете. Значи, потоа препорачуваме да не се собираат луѓето во поголем број во затворени простории, каде што не е проветрено, затоа што концентрацијата тука на инфективни честичи знае да биде многу голема, така да многу полесно доаѓа до заразување. Така да иако веќе се престојува во затворени простори поголем број на луѓе, значи препорачуваме што почесто ветрење, односно проветрување на просториите, бар по 30 минути, за да дојде до промена на внатрешниот воздух и разредување на евентуално присутните инфективни честички. Најподложни на грип се хронично болните. Непоретко од грип заболуваат и старите, но и учениците. Лекарите советуваат да се почитуваат препораките за заштита. Лани во јануари во Велес биле регистрирани дури 200 заболени од грип, што е драстично поголема бројка во споредба со годинава. Минатиот месец биле евидентирани само 10 заболени. Бројот на заболени од грип драстично е зголемен во изминативе денови и на државно ниво.